555 места се се уште слободни во средношколските клупи. Во првиот и вториот циклус на пријавување и запишување за учебната година што следи. Во трите средни општински училишта запишани се вкупно 670 ученици. Од Државниот инспекторат информираа дека поради трансферот на ученици од едно во друго средно училиште, кое е честа појава, прелиминарниот вкупен број на запишани ученици ќе се знае по завршувањето на месец август. Како споредба, во истиот период минатата година примени биле 714 ученици, слободни места останале за уште 495. Оваа година најголем интерес за запишување има за здравствената струка во Средното општинско училиште Димитар Влахов во Струмица, како и за електротехничката и сообраќајна струка во Средното општинско училиште Никола Карев. Во гимназијата Јане Сандански најмногу интерес има пројавено за природно-математичкото подрачје, комбинација А и економско-правната и трговска струка. Што се однесува до основното образование. Бројот на запишани ученици во прво одделение во 9 општински основни училишта, заклучно со 31 мај 2023 година, изнесува 442 ученици. Во споредба со истиот период од минатата година, кога состојбата на запишани изнесувала 438 деца. Вкупниот број на ученици во прво одделение од учебната 2022-2023 година изнесувал 574 деца. Од просветниот инспекторат дополнуваат дека до почетокот на новата учебна година и во текот на месец септември се уште се запишуваат ученици во прво одделение, како и дека се очекува оваа учебна година да бидат запишани уште 80 до 100 деца. Во учебните години 2018-2021 бројот на запишани деца во прво одделение се движел од 588 до 636, односно во учебната 2019-2020 година биле запишани дури 636 деца, а во учебната 2021-2022 година бројот бил најмал со запишани 588 ученици. Според последните податоци од месец мај, во населените места Раборци, Попчево, Габрово и Мемешли нема запишани ученици во прво одделение.